Малечката Амбла е во училница со незината помошничка и со незините соученици, а проблемите со нивните родители повеќе ги нема. По жестоките реакции во јавноста, надлежните институции реагираа веднаш, а училиштето Башкими од следната недела ќе добие нов директор. Комисијата за категоризација ќе направи уште една анализа на состојбата на 11-годишната Амбла која боледува од Даунов синдром, од што ќе зависи дали ќе ја продолжи наставата во редовна паралелка или во паралелка за деца со посебни потреби. Да, во понеделник ќе именувам ВД директор кој го избра училишниот колектив. Станува збор за нејзина наставничка која многу добро е запознаена со состојбата и ситуацијата. Таа ќе извршува функцијата додека не се распише конкурс. Во Гостивар за брзо време ќе се отвори и центар за аутизам каде исто така Амбла ќе може да посетува настава, секако доколку тоа го дозволат родителите и ако така процени комисијата за категоризација. Единствено на часовите кај дефектолог Амбла оди сама, но тоа е правило кое важи и за останатите дечиња со посебни потреби кои учат во Башкими и кои имаат индивидуална работа со дефектологот во неговиот кабинет. Семејството на малечката Амбла за Телма соопшти дека се задоволни од текот на настаните и третманот на нивната керка во училиштето. Тие се надеваат дека институциите ќе продолжат да работат со нив и нивната керка. А потегот на преседателот Стево Пендаровски, кој во понеделникот дојде во Гостивар за да ја посети Амбла и незиното семејство и лично ја однесе на училиште, го обиколи светот. Сторији во кои се раскажува посетата, слики на Пендаровски и малечката Амбла заедно кон училиштето, во незиниот дом и со незините родители, како и пораките кои ги упати преседателот, бе објавени во голем број странски медиуми, како CNN, Euronews и Daily Mail. Случајот со четврто оделенката Амбла почна во декември минатата година, кога родителите на низините соученици подпишаа петиција дека девојчето било агресивно и неколку дена не ги пуштаа нивните деца на училиште. За овој случај предмет отворија од Комисијата за спречување и заштита од дискриминација, а да се испита побара и од Хелсиншкиот комитет и Народниот правобранител.